Комисијата за организирање на новогодишен базар по пат на јавно надавање распишува оглас за организирање новогодишен базар, кој што ќе се одржи во периодот од 23.12. до 8.1.2023 година. Почетната цена за јавното надавање изнесува 30.000 денари плюс ДДВ, со праг на надавање од минимум 3.000 денари. Право на учество имаат сите правни субјекти регистрирани во Централниот регистар, кои што ќе уплатат 10% од почетната цена за лицитација до почетокот на самата лицитација. На јавното надавање потребно да учествуваат минимум двајца учесници, односно две правни лица. Во случај да не успее јавното надавање, веднаш ќе се објави нов оглас, на кој доколку се јави еден учесник ќе биде реализирано. Општина Кочани ќе склучи договор со најповолниот понудувач, во кој подетално ќе бидат дефинирани правата и обврските на двете договорни страни. Обврската на Општина Кочани е да ја исчисти и подготви локацијата за непречено да се организира базарот, да обезбеди поставување и украсување на новогодишна елка, украсување на просторот во градскиот парк и да обезбеди вода, струја, санитарни јазли, што ќе ги одржува и за време на базарот и редовно ќе го чисти просторот од отпадоци. А обврска на закупецот е да обезбеди минимум 10 монтажно-демонтажни објекти и штандови кои што се изработени од дрво или плексиглас за продажба на храна, крофни, палачинки, кафе, пијалоци, сувенири, ракотворби и детски играчки. Јавното надавање ќе се спроведе на 30 ноември со почеток во 12 часот во просториите на Општина Кочани.